Изборен ден и во Охрид и во Струга. Граѓаните го користат своето избирачко право и излегуваат на гласачките места да го дадат својот глас на седмите поред председателски избори. Дополнително, денешниот ден е прогласен и за неработен ден, па поради тоа може да се забележи и поголема посетеност на избирачките места, онаму каде што беше гласот на Америка. Граѓаните со кои што разговаравме имаат многу очекувања од идниот председател, но велат дека денешниот ден го чувствуваат и за празник. Колку години имате? 90. И секогаш 35-та година су родена. кој пат пе вие ова поред што гласате, што одите на избори? Отко почнало да се гласат, ја ида. Редовно? Редовно. Значи не пропуштате ниту еден. Ич, чедо. Зошто доаѓате на А? гласање? Зошто доаѓате? Зашто си е сака татковина? Што очекувате од идниот председател на државата? Ништо посебно. Зошто? Таква му е функцијата. Нема многу влијание. Врховен водач, се надевам нема да има војна, и толку. Редовно одите на избори, едно го успорувате Секогаш. избирачкото право? Секогаш. Еднош или два пати во живот да не сум гласал, кога не сум бил во можност, не сум бил едноставно присутен физички. Очекуваме да биде подобро. Да се средат некои работи што до сега не успеа да ги средат. Имавте ли проблеми при гласањето? Нема. Во ред беше све. Да најдоа веднаш Коректни, избирачки список? веднаш да најде. Баш коректно све. Има излезеност, има доста гласачи на гласачки места. Па гледам, има доста. Што очекувате од идниот председател, може да ни кажете? Па не, нешто посебно нема. Нема нешто. Како до сега и од сега, така. Нема некои промени да има така. Очекувам, ако е тој што мислам јас да си се избери, очекувам дека ќе тргне работата малку напред. Што е потребно на државата? Се од почеток. И основни дури услови и за работа во институции, и економски, и на државни, национални интереси, се. Значи, од сите работи во држава треба од почеток да се почне. Разговаравме и со председателот на Општинската изборна комисија Предраг Станоевик и со председател на избирачки одбор во Охрид Кирил Стојановски. Значи во избирачкото место 1308 коса црта 1, од скупно 466 гласачи, излезени се вкупно 86 гласачи, што е некаде 19,2%. Гласањето тече во најдобар можен редослед. Уредот за биометриска идентификација ги препознава, значи, гласачите. Немаме некој поголем проблем, за разлика од минатиот пат, кога имаше проблем со идентификување на отпечатоците. Сега е се во ред. Немаме никаков проблем и се тече во најдобар ред, како што кажав. Изборниот процес во Охрид тече без поголеми нерегуларности, проблеми. Сите 87 избирачки места се отворени во 7 часот, значи се гласа на 87 избирачки места. Право на глас има 51.717 кои се во избирачкиот список. Од 7 часот го остваруваат своето право на глас сите 51.717. Процесот трае, како што знаете, до 19 часот. До сега единствено што е приметено како една поголема забелешка во изборниот процес е сликање на избирачко ливче, кое е забележано на избирачкото место 1271. Избирачкиот одбор го евидентирал, го приметил тоа, го пријавил до надлежните органи, МВР према своите овластувања постапила и понатака процесот продолжи да тече нормално, а МВР си презема во рамките на своите надлежности. Технички проблеми беа во утринските часови, но ДИК има ангажирано лица од IT секторот, брзо се надмина тие проблеми.
тие проблеми се од типот на невчитување на отисоците или заради замастеност на самиот фингерпринт или заради оштетување на рацете на лицата, меѓутоа се обезбедени процедури преку лична карта, преку матичен број, се пронаоѓаат во избирачкиот лист и може да го остварат своето право. Исто показане ставило. Држило. Бори. Денешниве избори, според сите информации и на Државната изборна комисија, и на општинските изборни комисии, но и на полицијата, поминуваат во релативно мирна, демократска и достоинствена атмосфера. Од Струга и Охрид за Гласот на Америка, Мики Трајковски.